Управниот одбор на Третата фудбалска лига Исток испрати ново известување до клубовите дека ниту овој викенд нема да се играат натпреварите од пролетниот дел на првенството. Одложувањето се случува по втор пат, иако според распоредот на Фудбалската федерација на Македонија, редовното 16-то коло требаше да се одигра на 10 март. Причина за пролонгирањето е што до определениот рок клубовите не ја уплатиле котизацијата за учество. Поради неисполнување на условите за натпреварување во Третата лига Исток, согласно актите на Фудбалската федерација на Македонија, почетокот на пролетниот дел од првенството се одложува, стои во краткиот писмен допис од раководството на лигата. Од кочанскиот третолигаш Осогово, кој е есенски лидер на табелата, рекоа дека екипата работи професионално, ги почитува актите на федерацијата, нема заостанати обврски по основ на котизација и бара брзо решавање на ситуацијата. На сметката на екипата има преостанати средства од котизацијата за есенскиот дел на натпреварувањето, а исто така уплатени се пари за учество и за вториот дел од првенството. Поради сегашната состојба, ќе мора во краток период да се одиграат четири вонредни кола. Од Осогово се надеваат дека останатите клубови ќе ги надминат проблемите, односно ќе ги уплатат потребните средства и закажаните натпревари ќе почнат да се играат. Во спротивно, најмногу губат и фудбалерите и љубителите на фудбалот. Од управниот одбор на лигата пак претходно информираа дека една од причините што клубовите не ја платиле котизацијата е што локалните самоуправи не им ги исплатиле планираните средства со годишните програми за поддршка на спортот. Поради предизборниот период во кој општините не смеат да им даваат пари на буџетските корисници до почетокот на мај, останува отворено прашањето како клубовите ќе ја платат котизацијата и кога првенството ќе продолжи.